Академија Апостолов Пандев и понатаму реди успеси на турнирот во Охрид. Синоќа момчињата под водство на тренерот Борче Апостолов извојуваа три победи. Најубедливи беа генерацијата 2006 против Скопски ФК Сарај со 7:0. Генерацијата 2008 славеше над ФК Куманово со 1:0, додека генерацијата 2005 забележа една победа и еден пораз. Победници беа во дуелот против екипата на ФК Фиери од Албанија со 4:0, додека загубија од екипата на ФК Еврофудбал од Охрид со 0:1. Претходно младите штипјани забележаа четири победи против албански Фиери и ФК Сарај со генерацијата 2004, против ФК Флјамуртари од Струга со генерацијата 2008 и против ФК Метеор со генерацијата 2006. Овие резултати и честите државни меѓународни турнири на кои учествува Академијата се доказ дека Штип треба да се гордее со една успешна приказна на една успешна детска фудбалска школа.